постои опасност, веќе укажуваат, да речеме, гувернерот на Централната банка на САД Пауел укажа дека ова што Трамп го прави сигурно ќе доведе до намалување на стапките на економскиот раст, до зголемување на инфлацијата и до можна рецесија. Македонија има многу мала преговарачка моќ, таа е многу мала, а слободна трговија би значело увоз-извоз без царини, што е подобро, да речеме, отколку царини од 33%. Војната со царините може да биде шанса за Македонија за извоз, оцени деновиве министерката за финансии Кочовска. Што вие мислите? Не знам. Дали сме сведоци на селективна правда? Дека има селективност, има. Дека има неказнивост од страна на правниот систем, исто така има. Дека таа неказнивост лошо дејствува и понатаму ја засилува корупцијата, исто така е точно. Во какво општество живееме? Па живееме во општество во кое што имаме медиокритети, во кое што не секогаш се цени она што значи квалитет. Оние кои што се посовесни, кај кои што нивото на совесност е повисоко, имаат пониско задоволство од животот. Највисокиот степен на психолошка болка е загуба на сопственото дете. Гледајте Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.